Па сакам да испратам порака до сите граѓани на Бугарија. Ние сме братски хора, същи народ. Македонија тежнее кон нормализација. Ке биде стабилно и спокојно в Македонија. Секако, јас како потенцијален мандатор за формирање на влада, сакам да испратам само пријателски пораки од соседна земја Македонија, која што има намера да биде полноправна членка на НАТО и на Европската Унија, а секако тоа е возможно, меѓу другото, ако ја унапредиме соработката со Република Българија.